минути за промоција на книга во Македонија наутро. Кристина Краличин неодамна го издаде своето пишано дело, книгата насловена Патот на душата по зборот што гори. Со неа разговараше колешката Јована Костадиновска. Книга со поетска инспирација, книга која допира до душата, а кога е поетската инспирација во прашање, секој карактер поинаку и секоја душа поинаку ја доживува. Кристина Краличин, за Патот на душата по зборот што гори, што беше инспирацијата ваша? Инспирацијата е насекаде околу нас. Креативен човек секогаш наоѓа инспирација во оно што го обкружува. За мене најголемата инспирација е всушност да се вратиме кон вистинските морални вредности. Практично, оној глас што секогаш е во нас, кој што знае да ни каже што е исправно, што не, што е човечки, не треба да го загубиме, бидејќи тоа чувство е вродено што го имаме. Не треба по дефиниција некој да ни каже кои се моралните вредности. Во ова време денес, кога сме сведоци на политичките или геополитичките движења во светот и сме окупирани со буквално информации од што се случува на светската сцена, културата и уметноста некако се во заден план. Време е да се вратиме кон љубовта, кон моралните вредности, да го вратиме, да ја вратиме љубовта на еден повисок пиедестал, на она што е всушност нашето постоење, да се вратиме кон исконот, бидејќи меѓу другото тема на во книгата и основниот двигател, мојот мотив за пишување е љубовта. Љубовта кон се, љубовта кон секого, љубовта како дел од нашето постоење, основно постоење. Имено време е да се спомене таа љубов, време е да се вратат моралните вредности. Убаво пишаниот збор за мене е култура. Прозата може е нарација, меѓутоа поезијата е уметност. Велите дека спонтано се роди, но додека се раѓаше вашата душа, менуваше ли расположение? Секако да. Тоа е една колекција на песни, стихозбирката која што ги пишував во текот на една декада од 2012 година наваму и во различен период на... Интересен период. Да, мое созревање како личност. Именно етапно се доаѓа до кулминација на соодветно поетско творење. Впрочем, што е поезијата? Поезијата е промисла, разноличие, креација, мистерија. И што е важно во поезијата, да се долови таа мисловна целина која што поетот сака да ја принесе во една стегната и цврста форма, всушност по облик суштината која што треба да се изрази во таа затворена форма. И не може да нема созреана личност кај поетот или да нема изграден став по однос на многу прашања во животот, а да создаде една мисловна целина. Всушност, на тој начин читателот може да прати што поетот сака да каже во својата поезија. За поезијата обично се зборува дека се насобрани, накалемени чувства и кога ќе се испечатат, еве вака, тогаш излегуваат од вашата душа. Така. Ќе споделите некој такв? Ќе споделам, да, јас имав намера и за ова гостување да прочитам една од песните, а е во случајот ќе отвориме на песната Бисери. Зошто Бисери? Па ја издвоив како нешто за, еве, денеска, сега во моментов што зборувавме и за самата тема, за самата инспирација и во однос на насловот на песната «Душата по патот, по зборот што горе». Бисери. Ах, тие бисери што ги бруси срцето, сведоци за отпорноста на една љубов од времето и заборавот. Ја имаат сета суптилна моќ да ја преточат душата во избрусен стих, интонација и песна, светат ноќе како кандилце во душата. Ќе ги препознаеш тие луѓе кои носат бисер во срцето, имаат посебен сјај во очите, тој од блесокот од натре. Токму така. И била дека сјајот во очите ја рефлектира душата, меѓу другото. Ја посветувате ова книга, Патот на душата по зборот што гори, на вашата мајка и велите, поради тоа што ме научи дека крилијата на човекот не растат на грбот, тие растат во срцето. Така е.
душата, еве и насловот верувам дека ја заинтригирува. Ќе ги заинтригира читателите, можеби за содржината на стихозбирката. Душа како есенцијално постоење, како емоција, како исполнетост, која трага по низ времето и просторот по единствената вистина. Зборот, всушност, е начинот на изразување на мислата која што поетот ја има. И мислата не е ништо друго освен енергија. Зборовите мора да се наредат во една целина. И во поезијата многу е важно да имаат своја течение, своја мисла, свој тек. И само едно поместување на зборот во поезијата може да доведе до загуба на мислата или за мислата што поетот имал да ја каже. Јас, Кристина, ти посакувам, како што велиш, мислата е енергија, за енергијата била дека ни треба да биде потисната и понатаму да ја да излегува од тебе енергијата низ мисла и да читаме продолженија на патот на душата по зборот. Јас би сакала, да, баш да споменам и дека всушност сме во подготовка на печатење на роман, насловен «Дното на моето небо». Уште еден наслов кој што може да заинтригира. Се работи за една млада жена која што се соочува со проблеми во љубовта и во работното место. Имено има предизвик како да ги надмине тие проблеми. По одредено патење, дејството всушност се одвива во краток временски период од 3 дена, и по одредено патење и страдање сваќа дека мора тоа да го надмине. Процесот на надминување е опишан всушност тоа дејство во книгата, и читателот влегува во нарација од прво лице, буквално во низините размисли како тоа ќе го надмини. Секој млад човек може да се најде во книгата и сите ние сме се нашли во некоја слична ситуација. Во секој случај би сакала да ги повикам читателите што би сакали во иднина да следат мојата работа на мојата интернет страна kraličin.com, со кралица Хаин. .com, може да следат што се ново ќе се објавува. Меѓу другото, секако ќе го споделиме тоа и на вашата телевизија. Благодарам. Благодарам и јас на вас.